Добар ден на сите. Наодиме се пред кулата. И некој си стручен пред некоја вечерле, не знам кога е било тука. Стопосно во касните вечерни саатове. Со скола се засукал тука во бандерата, што е малку искривена. Од Корнал тука това. Знак освил. Целосно. И ја да поснимаме малку тука в наша мала. И го е од Корнал знако и това, че си е поставен така, изгледа така, че си е. Дали че се интервенира, дали не. 100% на тоа е му колата направена за никаде. Среќа што не е удрил во оградата. Ама ја това е това. Дали ќе се реагира, дали нема да се реагира. Обично во нашиот град остава се се на случајност, никој ништо не го интересира. Але го знае кога си е поставен, свиене. Бетонски ступ на оградата. И така, движиме се тука пред кулата и ќе ви покажеме още нещо. Пред околу месец дена. Исто така некои хулигани тука. Некои хулигани тука беа сварили знак што покажува патот за накаде Бероско езеро. Стоеше тука. Дълго време стоеше, сега го нема. Ама го видехме закачен па преместене. Преместене пред поранешно Борово во центаро на градо. Не са могли тука да го закачат. Па ја гледај на два шрафа, 3-4. Па са го преместили. Кој ќе ошрафува, кој ќе закача и така. Поздрав, дечки, гледаме се.